Значи, денеска имавме состанок, јас како претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ со претставниците на Младинскиот парламент од Општина Струмица. Значи, една организација во која што се вклучени седум целни групи, значи претставници од двата најголеми политички помладоци, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократската младина, претставници од турската етничка заедница, Младински совет, Унија на средношколци и Студентскиот сојуз, значи од Универзитетот тука Гоце Делчев. Беа поставувани одредени прашања од нивна страна, на кои што јас како претседател на Општинскиот комитет, во рамките на моите можности, познавања и надлежности, им дадов одговор. За некои работи се договоривме да ми дадат дополнителни информации, се со цел да можеме да помогнеме за подобрување на животот на младите луѓе на територијата на Општина Струмица. Тоа ни е наша втора работна средба со политички личности, значи, првата средба ни беше со градоначалникот на Општина Струмица и разговаравме за проблемите кои што може да ги реши локалната власт. Ова ни е втора средба со господинот Славе Гошев и поминавме доста добро на средбата и притоа на оваа средба разговаравме за проблемите на младите, на кои што би можела да ни помогне централната власт. Овие средби ќе продолжат и со други надлежни институции, значи Младинскиот парламент формираше и работни групи, и средбите ќе продолжат се со цел да се креира Општина Струмица да биде една од првите општини која што ќе биде општина по мерка на младите.